По три жени дневно заболуваат од рак на дојка во Македонија. Бројот на заболени во последните 10 години е двојно зголемен. За да е зголема свеста за оваа болест, неколку генерации од семејства на болни денеска се собрана школка да чекорат заедно со оние кои се борат со оваа болест. По 11-ти пат, Сдруженијето Борка е организатор на Розовиот марш за подигање на свеста во борбата против ракот на дојка. Борбата против ракот на дојка, напротив, многу работи се случуваат и ова е токму таков настан со цел да ја подигнеме свесноста, жените да одат навреме на преглед, да можеме да спасиме повеќе животи, значи да се открие ракот во ран стадиум. Еден од главните проблеми со кои се соочуваат овие жени е тоа што не можат навремено да ги направат прегледите кои се потребни за рано диагностицирање. Години наназад за мамографија и скрининг програма се чека со месеци. Министерот за здравство Венко Филипче, кој даде поддршка на оваа кампања, истакна дека мамографите се целосно сервисирани и се во функција од средината на минатиот месец. Оваа година оперираните пациентки од карцином на дојка ги добија градниците како ортопедско помагало. За следната година планираме во план да влезе и на раквицата, која што значено го леснува, го зголемува квалитетот на живот, го леснува функционирањето и тоа што како новина сакам да го најаваме целосното ослободување од партиципација за сите пациенти оперирани од малигни болести за диагностиките. Значи не само за лекувањето, туку и се што она следи како контролни прегледи после третманот. Розевата панделка веќе 35 години е препознатлив симбол на светскиот месец против рак на дојка. Секоја година се организираат различни кампањи со цел да се подигне свеста на жените во врска со овој тип на карцином.